Здраво, јас сум Ана и ова е мојата прва видеорецензија. Се одлучив за книгата Патник 23 од Себастијан Фицек, која што е една од најновите изданија на издавачката Куќа сакам книги. Дали знаете дека годишно во просек по 23 луѓе исчезнуваат на брод за крстарење? Многумина од тие случаи се препишуваат како несреќа или самоубиство, но дали тоа секогаш е навистина така или се крие некоја си помрачна тајна за тоа? Пред 5 години Мартин Шварц, кој што е германски детектив и психолог, ќе го изгуби своето семејство, односно сопругата и синчето токму во таква несреќа на брод на крстарење. По не толку темелна истрага, патологот ќе заклучи дека тоа е всушност случај убиство-самоубиство. Но Мартин сепак нема поверува во тоа, дека тоа навистина се случило така. 5 години подоцна, по завршувањето на една тајна задача, Мартин ќе добие еден неочекуван повик. Ќе му се јави една постара женичка, која ќе му се представи како Герлинде и ќе му каже дека таа е писателка, дека веќе 8 години живее и крстари на бродот Султанот на морињата и дека има некаква си информација за тоа што навистина се случило со неговото семејство. Но за Мартин да ги дознае тие информации, тој е приморан да се качи на тој копен брод. Откако ќе се качи на бродот, Герлинде ќе се сретне со Мартин и ќе му раскаже дека случајот на неговото семејство не е единствениот случај на кој што исчезнуваат мајки со своите дечиња на бродове за крстарење. Ќе му раскаже дека најсвежиот случај се случил токму пред 2 месеци, во кој што е исчезната мајка и едно малечко девојче. Таа исто така ќе му раскаже дека смета дека на бродот се крие серијски убиец. Кога на бродот од нигде никаде ќе се појави малечката Анук, тоа е девојчето кое што е веќе 2 месеци исчезнато, се смета дека е мртва и е прогласена за мртва, таа ќе се појави со омиленото меченце на синот на Мартин. И сега нели тука започнува целиот заплет, односно што ќе дознае Мартин од малата Анук, дали случајот на малото девојче е поврзан со случајот на неговото семејство и дали навистина се крие серијски убиец на бродот. Дејството во книгата е многу напнато, има многу заплети, има доста ликови на кои што треба навистина да им обрнете убаво внимание. И целата книга е мистериозна, особено крајот, значи последните 100 страници ќе ве тираат да ги голтате страниците до самиот крај, дури не да знаете што навистина се случило во книгата. Според некој си мој критериум, оваа книга би оценила со 4, бидејќи не е тоа кога уште од самиот почеток ќе погодите кој е негативецот во книгата, но сепак за мене Фицек останува мајстор за психолошки трилери и е писател кој што навистина сака да си поигра со вашиот ум. За мене, од сите негови преведени книги, на тронот си останува Душокршачот како врвен психолошки трилер, таа ми е една од омилените книги. Исто така, покрај Патник 23, негови други преведени книги кај нас се Терапија, Колекционер на очи, Душокршачот, Пакетот и Пациентот. Сите вие кои што сте љубители на психолошки трилери и на психолошки игри, топло ви го препорачувам Фицек. Ви благодарам што ми слушавте и се гледаме во некоја следна видео рецензија. Чао, чао!